ide од есенцијата на демократијата. Онаа суштина со која најразвиените општества се оплемените. Слободата да се биде. Радосен сум што обичниот граѓанин го достигна нивото на развој кога свесно ги използува придобивките на модерниот свет. Гласот на народот стигна до сите светски медиуми, релевантни институции, политички фактори, организации, заинтересирани страни. Посакувам поголема храброст кај избраните представници и лидерите на меѓународната заедница. И тие од своја перспектива да ја согледаат важноста на процесот кој тече во Република Македонија. Истиот тој процес кој одново ќе потврди Европа како прогресивна, отворена, заедничка. За таа цел би сакал да порачам да работиме сите заедно за заедничка Македонија. А сега да ги запалиме факелите на слободата и да го развиориме македонското зоре! Народе македонски, сакавиде си ти, Сески се не спити, доста беше нас буди се, Сески се не спити. Ја знаеш кој си, што си, другите не знаеш.